Криминалец од Турција Седат Пекер, за кој дел од тамошните медиуми го опишуваат како водач на турската мафија, е уапсен во Скопје. Ова за Телма го потврдуваат извори од МВР кои велат дека тука престојувал веќе 3 месеци и бил следен од службите. Според информациите на Телма, престојувал во мал хотел во Петровец, но истите извори велат дека имал средби и со криминалци, но и со политичари. Официјално од полицијата не сакаат да откриваат ништо, а ако се погледне сајтот на МВР, вчера има само едно штуро сообщение за овој настан. Приведен е државјанин на Турција, на 18.1.2021 полициски службеници од Бирото за јавна безбедност го приведоа РСП 49, кој престојувал спротивно на целта на краткорочен престој. По констатираната злоупотреба на престојот, лицето е протерано од територијата на Република Северна Македонија. Според неофицијалните информации, Седат Пекер имал косовски пасош, па поради ова е протеран там. Но доволно е само да се отвори профилот на Пекер на Фейсбук за да се забележи дека тој не криел дека е во земјава, туку напротив, имал и неколку средби со познати бизнисмени, но и со градоначалници. Лани на 3 октомври објавил дека бил гостин на фон универзитетот и собственикот Сефер Цановски, додека пак на 17 ноември општина Маврово ростуше, но официјалната Фейсбук страница го представила како бизнисмен од Турција кој бил на работна средба со градоначалникот Метат Куртовски. Го запознал со можностите за инвестирање во туризмот и лесната индустрија. Пекер пак за ученици од општината донирал неколку лаптопи најпотребни за следење на онлайн настава во ковид услови, пишуваат од општината Маврово Ростуше. Уште вчера турскиот новинар Ахмед Димне се објави за апсењето и меѓу другото напиша дека Пекер имал непријатели во Турција, вклучително и Берат Албактар, зет на председателот Реджеп Тајип Ердоган. Предходно Пекер бил осудуван неколку пати, а последен пат во 2013 година на 10 години затвор, но ослободен кога падна случајот Ергенкон, пошто избегал, негирал дека на Балканот се преселил поради страф од прогон, туку поради продолжување на деловни активности.